Почна да се користи и новиот модуларен ковид центар во Струмица, поради зголемен број на хоспитализирани пациенти. Струмичката општа болница се соочува со проблем за сместување на нови лица позитивни на ковид-19. Според информациите што ги објави директорката на болницата Катерина Кузмановска, исполнети се капацитетите на примарниот ковид центар сместен во хируршките амбуланти. Во модуларната болница се опфатени пациенти кои доаѓаат на дневна болница со полесна клиничка слика. Истовремено во модуларната болница има расположливи 37 болнички кревети кои можат да се стават во функција доколку има повторно зголемување на бројот на пациенти кои што треба да бидат сместени на болничко лекување. Во моментов се работи на реновирање на инфективното одделение, како и монтажа на централен довод на кислород што ќе овозможи уште 25 болнички легла со кислородна поддршка на инфективниот оддел. Сите пациенти на кои им е неопходно болничко лекување се навремено хоспитализирани и соодветно третирани, велат од болницата. Критично во моментов е и во општина Гевгелија, каде има 300 активни случаи на ковид-19. Белки тогаш што ќе се разбуди свест кај луѓето. Јас не знам како не можат да разберат кога туку речи, ајде да не бидам така, нели, црно сценарио, меѓутоа во секоја втора фамилија веќе имаме несакан случај. Значи, тоа не е добро, тоа е страшно. Погубно за Гевгелија и за околината. Имаме градови кои се 10 пати полоши од нас, меѓутоа ние не сакаме да го стигнеме тоа, да се натпреваруваме кој ќе биде полош. Лошо е во цела Македонија, лошо е во цел Балкан, во цел свет. Почнуваме, рек, на нова епизода. Значи, нов филм. Доктор Олумчев вели дека граѓаните мора да бидат внимателни, бидејќи во градот веќе има случаи на реинфицирани граѓани, кои по втор пат се заболени со ковид-19.